Не са секирете, не са бомбите. Господин Шилегов, ве молам. Почитувани граѓани, трет ден денеска разговараме за една многу сензитивна област, јавните набавки, синоним за корупција на актуелната власт. И три дена, господин Старевски, од вас не чувме ниту збор. Освен бедна реченица за причините за донесување на овој закон. Има три опции зашто молчите. Првата е, согласно мојава наука, правото. Се согласувате со тоа што опозицијата како факти и аргументи го истакнува. Па немате што да додаете. Втората е, повторно правна, се вежбате да се браните со молчење. И третата, веројатно си размислувате што ми требаше оваа работа, кај влегов со вие, кај се запустив, што раз си живее, си бев у Америка, у Њујорк, у Светска банка, што дојдов повдека, што ми требаше цела оваа приказка. Меѓутоа, да почнеме по ретке, да видиме до сите по една. Ова се, господине Ставрески, 14-те измени на Законот за јавни набавки. Направивме една многу блага анализа. Ако влезе човек по теме, ова коса се крева на глава. Онака како што ви требало да го диригирате процесот на јавните набавки за потребите за чоколада, така сте го минувале законот. Кога каде ки ви запнело во текот на постапките, или сте оцениле дека тоа може да смета на реализирање на определена замисла на премиерот го заминување, вие сте го менувале законот. И сега имаме оваа 14-та точка на дневен ред, што се вика Совет за јавни набавки. Моменталната воспоставеност или хиерархија на овој орган е едноставна. Тоа е орган во состав на Бирото за јавни набавки. Бирото за јавни набавки како орган е под ваша директна јурисдикција како министер за финансии. И сега доаѓаме до следнава една констатација. Република Македонија во 2006 година имаше буџет, за тој ќе зборуваме, од 1,7 милиарди евра. Значи, со 1,7 милиарди евра оваа држава функционираше нормално, системот на оваа држава функционираше нормално, целокупните јавни набавки функционираа нормално, меѓутоа, за правните субјекти, фирмите и граѓаните, остануваа 1,5 милиарди евра повеќе во обртот. И кога шетате низ чаршија, бидејќи нели предлогот за 2016, вашиот изнесува 3,2 милиарди евра. 1,5 милиарда евра скоро дуплиран буџетот за 10 години. И кога шетате ни шарше и кога разговарате со луѓето, со бизнисмените, ви се жалат на една основна работа, нема пари. Никој нема пари во оваа држава. Може да има определена свита во затворен круг што се движите и мислите дека на вистина убаво се живее во оваа држава. Верувајте ми, јас денес одам во Кратово попладне, одојдете со мене. Ќе го посетиме вашиот славен Дзинго, веројатно во кациендата ќе не угости. Меѓутоа, дојдете со мене да видите како живеат на вистина нашите граѓани. Оставете ова што шетате со мушички од телевизија, преноси каде што ве пренесуваат. Оставете таа работа. Дојдете да го видите вистинскиот свет. Ова е, господине Ставрески, тарифникот кој што вие го имате усвоено на 31.7.2015 година. Овој тарифник се однесува на стручните лица кои што треба да дадат стручно мислење за постапките кои што треба да бидат предмет на одобрување на јавните набавки пред Советот. Има вкупно 13 различни основи зашто некој човек би требало да даде мислење. Тоа граѓаните на Република Македонија во текот на 2014 година, значи во текот на 2014 година овој орган е тогаш воспоставен, ги чини 600.000 евра. Проекцијата и ваша е дека во текот на 2016, значи наредната година, овие стручни мислења ќе ги чинат на граѓаните 1 милион евра повеќе. Плюс од оние 1 милион евра повеќе, од оние 1 милион евра кои што ги предвидувате како средства потребни за функционалност на овој орган. Значи,
дека во старт имаме 2 милиони евра, кои што треба да се дадат на лица за стручно мислење и на членовите на Советот за наводна нивна стручност. Оваа листа, господин Ставрески, ја бира Советот. Советот го бира владата, што значи дека оваа листа во принцип е составена од така наречени стручни лица, веројатно добри партиски војници на ВМРО-ДПМНЕ. Каде е проблемот, господин Ставрески? Со јавните набавки вие менаджирате онака како што имате потреба. Кога зборувам вие, не мислам лично на вас, зборувам на владата во заменување. Па, да речеме, чувме дека сте сакале да го удрите вашиот мобилен од главата на вашиот кумашин, бидејќи истиот автопатиштата кои што во моментов се градат, едниот во Правец према Охрид, другиот во Правец кон Штип преку Свети Николе, наместо да одат, ке дојам и до третиот, не се кирајте, наместо да одат онака како што е нормално и во секоја нормална земја, во постапка за јавна набавка, одбравте да ја скокнете јавната набавка и да добиеме еден кредит или да изгласаме закон за задолжување на Република Македонија од преку 700 и кусур илјади евра, од кои што 5% треба да завршат во джепот милиони евра, од кои што 5% треба да завршат или се веќе завршени во джепот на премиерот во заминување. Третиот автопат, Актор, мислам дека доволно добро го имаме елаборирано во изминатиот период, само ќе ве подсетам дека сумата од 30 милиони евра која што грците ја дадоа како понуда, која што беше од најслабата, од италијанската понуда како цифра, вие доделивте тендер кој што е 30 милиони евра поскап и 10% фатени и флагранти беа вадени, кому беа давани, тоа никој не го утврди во оваа држава, бидејќи случајно постапката на Актор во јавното обвинителство е стопирана. Ќе треба да го прашаме Марко Зврлевски, меѓутоа тоа во некоја друга пригода. Каде е поентата, господине Ставрески, на ваквиот ваш предлог и на предлогот на владата? Со вака воспоставен предлог, вие всушност се обидувате да ја надминете или да ја изиграте надзорната улога на заменик министерот за финансии, кој што треба да биде избран на 20 октомври во вашето министерство. Бидејќи, воколку овој совет остане во рамките на бирото, тој ќе биде под директна јурисдикција ваша, меѓутоа и под контрола на заменик министерот предложен од Социјалдемократскиот сојуз. Вие што правите сега? Превентивно, за да не се сетат власите што вика народот, го тргате овој орган и над него ќе нема никој јурисдикција освен владата. Кога сме кај владата, од 547 барања на владата и на генералниот секретаријат за склучување на договор со непосредна спогодба во јавна набавка, знаете ли колку се одбиени од страна на овој совет досега? Ниту еден. Се што побарал Груевски или секретарот Кирил Божиновски за склучување на договор во непосредна спогодба досега од страна на овој совет било одобрено. И што глумиме сега ние овдека? Значи, господин Ставрески, вие одбирате во услови кога немаме за леп да трошиме за чоколадо, вие одбирате да отворите фабрика за чоколадо. Онака како што ќе посака да купува чоколади Никола Груевски, така вие му ги овозможувате со етаблирање на овој орган. Ако сте на вистина искрени во желбата или се обидете барем да реплицирате на оваа седница по ова прашање, и ако сте на вистина искрени, ќе ви давам еден предлог. За него веројатно ќе расправаме и во комисијата за амандманската расправа. Ако го усвоите овој закон што ја не гледам, бројките се такви какви што се, веројатно ќе се гласа. Да ставиме на крај една и единствена одредба. Овој закон да почне да важи од 1.6.2016 година. Така, ќе го симнете со множа дека всушност сакате да го изиграте договорот од пржино со цел да ги управувате јавните набавки онака како што ви е потребно во предизборниот период. Ако сте навистина искрени. Тогаш, бидејќи ќе се смени власта, овој закон ќе биде укинат со ваквото решение и ќе биде транспарентен. Толку. Благодарам.